бележи од дожд ниски температури плюс ниски примања, се еквивалентни на слаб пазар во Кочани. И покрај тоа што се нудеа домашни производи, ниту имаше кому да се понудат производите, ниту граѓаните имаа пари да купат се што сакаат. Пазарџиите вела дека цените се стари со години, ама побарувачката оди во се понадолна линија. Младите се надвор од државата, па пазарот едва и обстојува. Слабо. Денеска е слаб пазар. Дош. Од Самбајле, ладно, нема народ и слабичко. Нема. Цените си исти. Ние кај нас овде цената е таа со години. И нема разлика, разлика. Само може да биде подоле, погоре тешка работа. Народно парички, другото секи биде. Само да има повеќе платичка да се дава и ние ќе жугнеме и ќе си седат децата млади, нема да бегат по државите. Кај нас поубаво нема. Што да посадиш, се бива. Што продавате вие? Ние продаваме спанаќче, кромитче, балка, домашна ракичка лично, попче, јајца, петлиња, све. Све домашно. Све домашно, да. Тоа у Жигјанци чува се све домашно, пријателе. Скапо е за купувачите. Пред камерите на Имне телевизија, еден од купувачите на пазарот во Кочани направи споредба за цените и платите во Македонија и Германија. Вели разликата е огромна, бидејќи овде е скапо, а примањата се мали. Пазарот слаб, нема ни потрошувачи. А и роба исто слабо, цените високи, значи непристапни цени према стандардо, према платите, према пензиите на луѓето. Значи превише скупо оде. Јас сум иначе у Германија работам. Од таму до тука е разликата како од тука до Марс. Горе са сите продукти се поевтини, многу повеќе. Може и два пати поевтини се него овде, а плати се таму 2.500 евра, а овде се 20.000 денара. Дали тоа е минималната плата? Зелена салата, сезонско овошје, помалку граф, орис, леќа, некоја литро домашна ракија и по некое домашно произведено јајце беше она што најмногу се бараше и продаваше на скромниот пазар во Кочани денеска.